Почитувани, СДС, ДУИ и Таравари повторно покажаа дека имаат двојни аршини. Кога нивниот градоначалник на Гостивар, Валбон Лимани, вели дека не чувствува никаква одговорност за скандалот со водата, тие не кажуваат ниту еден збор. Истите тие, кои секојдневно зборуваат за одговорност и бараат оставки, денес молчат и го штитат својот кандидат. Очигледно, за СДС, ДУИ и Таравари, принципите важат само кога треба да нападнат политички противник. Кога се работи за нивните функционери, тогаш нема ниту одговорност, ниту морал, ниту оставки. Граѓаните заслужуваат одговори, а не двојни стандарди. Зошто СДС, ДУИ и Таравари не бараат реакција од општината за скандалот? Зошто општината по три дена, од кога сите дознаа за скандалот, се јави со пресконференција? Зошто општинските служби немаат со прст мрднато? Затоа што се неспособни и мораше владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ да ја земе работата во свои раце. На граѓаните им е јасно што може да се очекува кога СДС, ДУИ и Таравари се на власт.